Почитувани граѓанки и граѓани, почитувани медиуми. Новата коалиција на Христијан Мицкоски, Зијадин Села и Африм Гаши е од немај каде коалиција која е однапред осудена на пропаст и пораз. Соочен со седми по ред пораз од граѓаните, Мицкоски е до толку уплашен што промовира коалиции со оние кои ги нарекуваше предавници, оние кои според ВМРО-ДПМНЕ не го признаваат македонскиот идентитет. Мицкоски денес коалицира со Зијадин Села, човекот кој велеше дека македонците се варвари и канибали. Со истиот Села, кого сопартиците на Мицкоски од ВМРО-ДПМНЕ насилно го влечеа во собранието и му нанесоа животно загрозувачки повреди на 27 април. Мицкоски за оние кои упаднаа во собранието и се обидоа да убијат пратеници, меѓу кои и Зијадин Села, организираше протести за нивна одбрана. А осудените за 27 април до ден денес ги нарекува уставобранители и чесни луѓе. Дали Мицкоски на Села и Гаши им кажа дека сака поништување на договорот од Преспа? И дали им кажа дека е против законот за јазиците? Мицкоски е политичар без став, принуден да прави коалиции со оние кои најмногу ги мрази, и тој, но и неговото тврдо партиско членство. Ваквите принудни коалиции се однапред осудени на пропаст, затоа што граѓаните знаат и паметат како овие три партии функционираа во изминатите години. Залудни се обидите на Мицкоски, преку вештачки, провидни коалиции, да прикаже наводна промена во ВМРО-ДПМНЕ. Во опозицијската партија сѐ уште е силно присутна режимско-насилничката матрица и затоа на 17 октомври ги чека нов изборен пораз, седми по ред. Ви благодарам.